Започнува изградбата на канализацијата во Дабиле. 8 километри долгата мрежа треба да го опфати целото населено место и да го реши долгогодишниот проблем со празнењето на септичките јами. Жителите велат дека со нив имале проблеми при секој пообилен дошт. Дабиле, знаеме дека е едно од поголемите села во општина Струмица. Тоа ни беше еден од првите приоритети, најважен главен приоритет беше канализационниот систем. Ние се соочуваме со многу проблеми, бидејќи луѓето во Дабиле имаат, секоја куќа има подземна јама, но овие септички јами, кога ќе надојде време од дождот, тие се излеват и така се ствара миризба и ареа, значи тоа е загрозување на еколошката средина. Меѓутоа, сега со отпочнувањето на овој проект, канализација, ние добиваме бенефит, самата општина добива бенефит и граѓаните добиваат бенефит, зашто една јама се чиста во годината 5 пати, по 2000 динара, тоа се 10000 динара. А сега со преклучок, тоа ќе се одрази и на домашниот буџет. Средствата за изградба на канализацијата ги обезбеди Европската инвестициона банка, а дел и општина Струмица. Градоначалникот Јаневски вели дека е важно што побрзо населените места да добијат квалитетни услови за живот. Да се доближи квалитетот на животот до квалитетот на живот во градската средина. Населеното место Дабиле со овој проект мислам дека ќе добие еден значаен квалитет. Со новиот предвиден проект с проширување на сообраќајницата од Струмица до населеното место и со реконструкција на патот кон границата со Република Бугарија, мислам дека уште позначајно овој дел од нашата општина ќе добие убав изглед, урбан изглед и ќе се доближи до градската средина. Деновиве треба да започне изградбата и на канализацијата во Просеникова. Двете канализации заедно чинат 44 милиони денари.